Почитувани гледачи, добар ден и добре дојдовте во најновото издание на ТВ Дуелот Само вистина. Вечерва наши вечерашни гости се доктор Филип Петровски, представник од демократската фракција на ВМРО-ДПМНЕ. Господине Петровски, добар ден и добре дојдовте во Само вистина. Благодарам. И генерал Стојанче Ангелов, лидер на Достоинство. Добро вечер или добар ден и до вас и благодариме што прифативте поканата и двајцата. Добро вечер, благодарам за поканата. На почетокот би рекла дека имаме два ветерани од 2001 година. Дали беше тогаш или сега Вие е потешко? Вие бевте во 2001 година? Не. Па кој е вториот ветеран? Па Филип Петровски беше представник на единицата Лавови. Не се како мислите? Не мораме да се убедуваме, не мораме да... Не знам, јас прв послушам, мислам дека е шега на Твитер за ебанци дека е воен ветеран. Наозило, мислам дека е шега на Твитер. Да. Сте биле 2001 каде, на кој боиш? Секаде. Кажи едно од тие боиш, што сте спукали еден метак. И тоа. А, за сликање има. На вас има треба да ми се луѓе кои што се сликале, не да ми се правдаш информација. Били сте цензор што треба да го одобри тоа. Информација, јас прв послушам. Па тие што биле знаат таму, да. Вие не сте доволно упатен, се гледа. Така. Добро, јас сакав од почеток да ја прашам дали беше тогаш или сега е потешко или полесно да се бранат боите на Македонија, но како и да е. Господине Петровски, ќе почнем со вас во ТВ Дуелот Само вистина. Вие барем им излеговте, имате став и сте конзистентен на тој став. Да. Вашиот став е бојкот за референдумот. Да. Вчера лидерот на партијата ВМРО-ДПМНЕ Мицковски излезе, денеска е тој како да кажам топ тема во јавноста. Дали било став тоа што го кажал, па дел од аналитичарите велат тоа беше повик за тивок или индиректен бојкот, некој велат беше повик да се излезе и да се гласа против или нели оставено на слободната волја на членовите на партијата и на симпатизерите на ВМРО. ДПМНЕ како и да е остава некоја конфузија во меѓу членството, претпоставувам дека предизвикува со оглед на фактот што и подпредседателот на партијата господинот Јанчев излезе и вели ВМРО-ДПМНЕ како партија требаше да има малку поконзистентен или појасен став. Еве вие како го доживувате ставот на лидерот на ВМРО? Мицковски немаше друг избор, а он е ставен меѓу чеканот и на ковалната. Од една страна е членството масовно кое што е за бојкотирање на референдумот, од друга страна се странците со кои што тој се обидува да изгради повеќе би рекло добар однос, да не речам поданички однос, на кој што им ветува дека на некој начин нема да го обструира овој процес на обезличување на државата. И практично он немаше друг избор, немаше начин што да каже вчера. Ако кажеше бојкот, ќе го задоволеше членството, меѓутоа ќе влезеше во директен и отворен конфликт со странците. Ако кажеше да се излезе да се гласа, ќе влезеше во конфликт со членството, кое што ќе бојкотираше и на тој начин ќе се дорасцепеше партијата. И практично, ова што денеска Јанчев го направи, што не е прво издвоено мислење, знаете и дека реформаторите Богданов и Пеце, Богоевски и другите повикуваат на излегување на референдумот за да се направи цензус, практично покажуваат една длабока поделеност внатре. Вчера имаше една анализа дека не се тоа два табори, еден за да се остават членовите сами, а друг да се излезе на референдум, туку едно трето, најголемо молчаливо малцинство кое што е внатре и кое што чека и не знае каде да тргне. Така што партијата на овој начин се доведе во уште подлабок хаос и мислам дека тоа ќе резултира со големи потреси во блиска имена. А господин Петровски, еве и во самата фракција има подвоеност околу нели тоа да се излезе и да се одбере патот за кон ЕУ и НАТО. Еве како го толкувате тоа? Тоа не е единство како да кажам и во фракцијата. Како мислите дека нема единство? Дека треба да се излезе и да се гласа на референдумот, па макар и кој рекол од фракцијата така. Па добро, еве госпоѓата Ѓулистана Марковска. Ѓулистана се придружи на Љупчо, она си направи нов свич, така што јас не сум ја видел, ја не сум ја видел во фракцијата откако во април почнавме да делуваме како фракција, така што предпоставам дека е или дел од реформаторите или е дел од народно, навистина не знам, но тоа е незино право. Очигледно е дека се врши притисок по сите можни линии, секој еден што може од десната страна да се најде да обезбеди глас повеќе за цензус да се инволвира. Така што предпоставам тоа е таа инволвираност од таа страна. Господин Ангелов, вие припаѓате на таборот за Македонија да се излезе, да се гласа, го поддржувате референдумот. Зошто точно за референдумот? Прво, би сакал само да се надоврзам на вашето прво прашање, на кое што господинот Филип Петровски... Дали беше очекуван овој одговор од Мицковски или баш тој што го очекувавте? Јас очекував сличен одговор, да бидам искрен.
Но Филип кажа дека членството на ВМРО ДПМН е за бойкот. Нещо, што не е точно. Дело членството, не знам колкав е тој процент, не е за бойкот, е за да се излезе нови референдум. Некои се да се гласа за, некои да се гласа против. Митко Јанчев, мислам дека е член на ВМРО ДПМН. Мислам дека е градоначалник на Кавадарци и како таков има силно влијание барем во гласачите на ВМРО ДПМН во Кавадарци. Владо Поповски, советник, во Кавадарци. Советник, без членство. Па не знам, тоа е во ВМРО ДПМН. Па еве, јас знам. Добро, тоа е вашето тврдење. Владо Поповски, советник во град Скопје, Петар Богоевски, значи тоа се луѓе кои што јавно го изнесо својот став да се гласа на овој референдум. И не се согласувам со неговото тврдење дека членството на ВМРО ДПМН е за бойкот. Впрочем, и самата изјава на лидерот на ВМРО ДПМН Мицковски беше двосмислена и оставена на граѓаните да толкуват онака како што секој сака граѓаните сами да одлучат, при тоа додавајќи знаете на што мислам. Но токму денес кога ја гледав неговата изјава, знаете на што мислам, неколку минути подоцна одеше еден спот за референдумот во кој што поранешниот лидер на ВМРО ДПМН Никола Груевски, председателот Ѓорги Иванов и Мицковски зборуваат на различни настани во повеќе наврати дека било какво решение за спорот со Грција мора да заврши на референдум. Така што според мене актуелниот лидер на ВМРО ДПМН е Мицковски јасно порачува: одлучете сами, знаете на што мислам, и веднаш потоа неговото мислење е дека секој договор треба да оди на референдум. А господине Петровски, дотолку полошо за Мицковски. Значи, готова е неговата политичка кариера. Дотолку полошо за него. Вие ќе го заземете неговото место. Не, видете, ја нема да се спуштам на вашето ниво, али ако сакате може и така да дискутираме, ја знам така да дебатирам. За какво ниво зборувате? Па се смевате, се смевате и сте несериозен. Филип Петровски, вие влеговте 500 гласови. Вие влеговте во првото влегување, почнавте со прекинување. Јас знам да зборувам на тој начин како вас. Тоа е уличарска метода. Ако сакате на уличарската ваша метода да пристапиме со исто на исти начин, вие можете се смеете колку сакате, меѓутоа вие сте смешните ка мене. Дека ВМРО ДПМН е сериозна партија со сериозни органи тела. Па јас сум ВМРО ДПМН 25 години за разлика од вас. Постои, па вие ли додавте да ми кажувате што ВМРО ДПМН? И вие се сумнејате дека вие сега Мицковски го омаловажувате. Јас не, вие го омаловажувате. Вие го омаловажувате, затоа што вие тврдите дека тој сега е готов. Практично он си дозволи да биде омаловажуван и да биде толкуван од вас како што човекот постапи онака како што не така на вас ви одговара, затоа што сте вие на лево, а сте во една, да речем, турлитава позиција, вие, вас ви треба некој да ви го оправда ова злосто што ќе се случи на 30 септември. Ви треба и ВМРО ДПМН да ви го направи цензусот. Бидејќи без ВМРО ДПМН нема да има цензус и ќе пропадне референдумот и ќе пропадне цел овој циркус на кој што сте вие дел. И вие, Филип Петровски, ги ценете методите на ВМРО ДПМН Мицковски, кој што избран на конгрес на ВМРО ДПМН без малку едногласно. Јас сум делегат на конгресот, да. Тоа и ова е ваше мислење. Јас сум делегат на тој конгрес и тврдам дека е наместен конгресот. За потребите на овој циркус што се случува оваа година. Две работи. Двојазичноста и промената на идентитетот и уставното име на Република Македонија. А соучесник сте вие од другата страна. И сега ви треба некој да ви оправда работава од вас. Сте парламентарни избори веднаш после нивното одржување да присуствуваме во оваа емисија, да гостуваме. Кога сакате со вас? После завршените парламентарни избори да видиме колку ќе освои гласови Филип Петровски, а колку Мицковски, кој што вие што тука. А колку ќе освоите вие? Ќе покаже времето. Значи гледате, не се крите позади Заев. Не се крите позади Заев. Два пати излезе самостојно, еднаш во коалиција со Љупчо и Љубе, така што и што се ние што постигнавме сами. Станавте измеќари на Заев. Постигнавме 12 пати повеќе гласови од вас. Без разлика станавте измеќари на Заев. Исте соучесници во разнебетувањето на Македонија. До вчера беше измеќар на Никола Груевски, дел од режимот. Вие, јас на вие ќе ви се обратам, не на ти. Не се спуштам на вашето кафонско разговарање. Добро, да сепак да го задржиме нивото, да. Не, за вас сум доктор на науки. Така? Да. Па овие ваши настапи телевизиски, вашите пишувања на Facebook, вашите пишување на Twitter од вашите 10 профили, кај што целата Twitter зедница ви се смее. 100 профили имам. Не ми личат 100 профили имам. Добро, ајде да не користиме, да не се користиме со јазикот на навредите. Петровски, на крајот на вашето на вашиот првиот одговор. Вие сте на мене дека ми се смеате вас дека ве величаат. Па вие сте у заблуда. Кажувам за вас. Треба да се погледнете. Секако да. Треба да се погледнете.
Петровски, рековте дека за партијата доаѓа време на сериозни одлуки, не го рековте така, меѓутоа еве да не се слушам нели со вашиот јазик да не се користат. Сериозно тресење кое што ќе продолжи во иднина, да. Навестувате можност за некој нов конгрес? Апсолутно, јас тоа го кажав повеќе пати тука во емисијата и благодарам на соговорникот кој што ми даде контекст да го повториме тоа. Конгресот во Воландово беше наместен со една единствена цел. Deep State во Македонија точно знаеше што ќе се одвива оваа година. Прво беше проектот со двојазичноста, на кој што проект Мицковски не реагираше. Во првото читање на законот го напуштија собранието, му дозволија на коалицијата за 5 минути да го донесе законот кој што ја менува суштината на македонската држава. И после тоа, кога видува дека тоа може да пройде, во вториот тест е промената на уставното име. Не случајно не се појавува ниту еден документ од Конгресот, нити се знае кој од присутните е делегат, а кој е статист. Може би господин Стојанче не ги знае, јас ги знам статистите на Конгресот. Оти постојат фотографии. Беа донесени луѓе од други градови, беа донесени луѓе надвор од Македонија да седат таму и да глумат статисти. Тоа членството го знае, тоа делегатите го знаат. Таму немаше кворум од делегати, така што тоа полека си се расширува. Они пробаа со една варијанта дека треба да му се даде за право за шанса на Мицковски. Ок, некои од делегатите му дадоа за право, иако не беа присутни таму. Меѓутоа се гледа дека на тестот на времето не издржува. И мислам дека ова ќе заврши со нов преверен конгрес. А како ќе биде, ќе одлучи членството, се разбира. Добро, господине Петровски, продолжуваме со вас. Вие од почеток си го имате, нели, бойкотирам ставот за референдумот. Зошто не прифаќате трка? Се некој ќе рече Петровски не прифаќа трка. Тоа исто се да се искористам со јазикот на фудбалот, како Реал и Барса да играат, па Реал затоа што слушнал дека можеби судијата е подкупен од Барса, так, нема да влезе, нели, во рингот, односно на фудбалскиот терен да се пресмета. Зошто не прифаќате играта? Со политички жаргон. Како сакате, како сакате. Текнували на паролата некои прашања не заслужуваат одговор? Да. Е, со тој контекст се да само не беше на референдумот која ги изгубивме, односно која ги доделија на за територијалната организација од 2004-та, така, проект Кичево и Струга. Исто така и Скопје. Така што некои прашања на вистина не заслужуваат одговор. Дотолку повеќе што овдека нема прашање, овдека има три прашања кои што имат 8 можни одговори и е незаконски поставен целиот процес. Значи, за сојуз, за стапување во сојуз со држави, нашиот закон за референдум е јасен, треба позитивно да се изјаснат 50% од граѓаните плюс 1. Значи, не да има излезност 50%, туку треба да има 900 и нешто илјади граѓани кои што ќе кажат да за НАТО, да за ЕУ. И нема причина да бидат овие прашања ставени во едно. Ние можевме во еден ден да изорганизираме граѓаните да добијат три различни лифчиња, така, на 30 да добијат едно прашање дали сте за НАТО, друго лифче дали сте за ЕУ, трето лифче дали сте за прифаќање на промената на уставното име, не за Европска Македонија. Дали сте за Северна Македонија? Тоа е конкретното прашање. И така граѓаните ќе се произнесат дали сака да се промени уставното име. А не во меѓувреме се сервираат лажни анкети, се сервираат ова што го гледате, перење на мозок од сите страни. Кои анкети невидено? Сега овие што излегува последно јавни анкети дека во предност се тие што се за референдумот и што се гласале за? Да. Не верувам. Еве, вие велите дека огромен е таборот на бойкотирам. Да. Од каде, на што се должат вашите проценки? На терен, средби со луѓе. Секаде кај што се движиме, гледаме како се произнесува расположението. Гледате овие што идат за промена на уставното име за северњаците. Гледате дека имат по 50 луѓе на скапоплатените митинзи. Не ли е тоа индикација? Одите на митинзи, господин Ангелов, и на средби со граѓаните, како е водите кампањата? Јас не. Кампањата ни ја воде премиерот Зоран Заев, Димитров, министерот за одбрана Шекеринска, министерот за внатрешни Оливер Спасовски и мислам дека и Стево Пендаровски. Присуствувам понекогаш, но главно тие ја водат целата кампања. Инаку да не останам недокажан, во 2004 година и јас излегов на тој референдум и гласав, бидејќи сметам дека во 2004 година донесен еден од најштетните закони кој што требаше да падне на референдум. За територијална организација, значи. Така, мојот став е непроменет и тогаш сметав дека треба да се излезе на референдум и денес сметам дека треба да се излезе на референдум.
Вие Петровски излеговте на референдум 2004-та? Абсолютно, па тогаш требаше да ја спречиме продажбата на Кичево, на Струга, знаете како ќе го запалеа Бучковски во Струга. И вие знаете дека Скопје до Тетово по територија. То никаде го нема. Планини, карпи, ненаселени места. Буквално се овозможи да се обезличи градот со тој закон. Нормално дека бевме против. Но СДСМ сметаше дека тие прашања не заслужуваат. Тогашната гарнитура на СДСМ има разлика. Сега имаме ново лидерство. Шекеринска иста. А, добро, да не е различно Шекеринска. Не знам колко било. Стево Пендаровски да не е различно. Тогаш и денес. Исто е. Во секој случај алфа е број 1 е Шекеринска. Во секој случај и тогаш бев да се излезе да се гласа и сега сум да се излезе да се гласа. Господине Ангелов, повеќето представници од спротивставениот табор, вие што поддржувате и сте за референдумот, што го поддржувате договорот со Грција, ве ословуваат, гледате и читате по социјалните мрежи, не вас лично, меѓутоа велам представници дека сте предавници и тоа. Дали се чувствувате и обратно? Дали се чувствувате така? Дали се чувствувате како предавник? Јас сум дал националните интереси. Крв за ова земја, сум се борел со оружје. Сум се борел машки. Но потоа продолжив да се борам со политика. Јас бев еден од редките, може би единствен од бранителите, кој што излеговаше на телевизиски дуели со ветераните од УЧК, со командантите од УЧК. Потоа формиравме политичка партија Достоинство, која што на изборите во 2011 година излезе со јасен став дека е за прекин на преговорите со Грција. За разлика од господинот Петровски, преговорите завршија. Сега не можам да барам да се прекине нешто што завршија. Па добро ли завршија? Северна Македонија да биде. За него само да се докажам. Господинот Филип Петровски, јас успеав да најдам и неговата програма. Еве ја вака, кон камерата ќе ја завратам. Овде јасно пишува визија за Македонија. Дека тие се за преговори со Грција. Но не за Северна Македонија. А за каква Македонија? Вие преговарате за промена на име? За Република Македонија. Значи, вие преговаравте. Не, ние не сме преговарале, но сме нудевме подобар начин од овие шарлатани што сега го направија. Да прочитам еден дел. Може слободно. Демократска десница смета дека треба да продолжат преговорите за името. Точно. А Достоинство тврдеше дека треба да и да се избориме за уставното име. И Грција го нема тој дел овде вака некој. Па еве ја да ви објаснам. Па прочитате се, што не прочитате се. Еве, убаво што сте истражувале, прочитате се. Еве, читам. Епа, тоа е кратка програма. Имаме ни на Твитер и на Фейсбук линк од може вашата да стави програма. Ај сега, ќе ставам значи, ја од вашата демократска програма. Демократска десница на тие избори излезе со предлог да се преговара за промена на името. Преговорите со Грција беа преговори за промена на името. Зашто друго не, господине Стојанче. Додека до Стојанче вие сте за промена на името сега, тука се против. Вие тука бевме за прекин на преговорите. И 2011-та, и 2014-та. А сега се залагате за Северна Македонија. Во меѓувреме преговорите завршија. Па да не се 27 години што? Сите влади и сите политички партии кои што ги чинат овие влади преговараат за решение на спорот. И овие го донесоа најлошото можно решение, каде што се брише идентитетот, каде што се менува уставното име, каде што се менува, треба да пратиме на 140 држави, ке треба да им кажеме извинете, ние се шегувавме што не признавте под име Република Македонија, сега ќе бидеме Република сега Северна Македонија. А вие сте го читали ли договорот? Договор на наша штета. Ние сме македонци од Северна Македонија. А не северномакедонци, престанете да ги манипулирате граѓаните. Не, вие ги манипулирате граѓаните. Вие ги, добро, окей. Овој договор е непроменив и вечен. Вашите колеги од грчката страна убедуваат, односно кажуваат тоа што го криете, вие го објавуваат таму. Договорот го видовме во македонската во верзија, Грција, различен од оној на англиската верзија. Во Грција ово си стои таму дека немаме право да го користиме општо македонското договор, така сите се среќни затоа не, или таму имаме опозицијата сака да го сруши Ципрас. Повде знаете ли зашто нема протести? Затоа што полицијата е брутална, затоа што го тепа народот и затоа што го приведува, му иде по куќи и го затвара и го држи во притвор. Ова е тотална невистина. Како не е вистина? Па ја кај мене, пошто сте љубител на социјални мрежи, видете како не гаѓаат со Солзавец, кога протестираме, дента кога е подпишан договорот во Преспа. На Душко Ангелов, поранешен тигар, мој драг колега, му оскршивте вилица со бетонска плочка. Па не кажувате приказки вие. Вие не можете да тепате народ, жени и деца, затоа што некој мавнал со камен, ке си го најдете тој. Не, тој ке си го најдете, а не да го тепате целиот народ. И не можете да оправдате полициска бруталност. Целиот народ. Цел народ беше нападнат. Овие не ли видовте? Арна Шијак не ли видовте вие дека беше повредена? Која е хемија? Со која право со бојни отрови метруе полицијата?
и со која право офанзивно нападја. Полицијата нападна од парламентот до Капијата, до Зоил и до ГТЦ, ги бркаше сите што бе. Да, нападна. Знаете што? Наредба... Вие сте смешни. Знаете зашто? Зато што тоа сте го гледале оддалеку. Ја бев на лице место. И тие сите што беа на лице место, сега мислат за вас дека сте шарлатан. Тоа е ваше што... мислење. Да, да, да. Ова е докторскиот начин на разговор. Ама вие застанете, така. Вие држите се, се... вие држите се на тоа дека треба да бидеме Северна Македонија. Јас сум тука да ви кажам дека го може утре да пиеме кафе предавството на Република Македонија. Кој што му скршил вилицата? Не, вие утре пиете кафе со тие од УЧК. Пошто сами рековте дека се дружите со нив. Но ја донесов овде, пошто вие сте сурфале, ја од мојата богата библиотека, ви донесов нека се сврти камерата навака, да ја подсетам малку на тие што беа со вас. Мислам дека се графички сликите и не се убави да се прикажат. И ризикувам. Луѓето се ликвидирани. Вие кажете дали не е точно, денес ги читав книгите повторно. Па 10 години зборуваме. Петровски, не можеме тоа да објавиме, се кочи со... Имам ли ја право да кажам слободно? Не, имате право, меѓутоа не смееме такви фотографии да се појавуваат. Член на ВМРО, на полицијата е ова. И како член на раководството на ВМРО, вие ги амнестиравте тие кои што го направиат тоа, господине Петровски. Што не го смените вие тоа? Што не го смените тоа? Воен злосторство не застарува. Токму ние од достоинство. Покренавме референдумска иницијатива за овие луѓето прашања. Луѓето со кои што сте биле, вие сте да ликвидирани со пиштол од близко. Така. И затоа достоинство покрена референдумска иницијатива. Затоа е срамота што сте биле денеска за Северна Македонија. Достоинство покрена токму за ова прашање референдумска иницијатива која што председателот на Собранието од редовите на ВМРО ДПМН не ни дозволи да ја реализираме. Срамота. И за договорот за територијална организација. Срамота и брука. Усурфайте. Немојте на мене да ми зборувате за ова. Брука, кој треба да ви се зборувате. Достоинство покрена иницијатива за да сме појасни да не. Едно тоа беше за амнестијата на хашките, така наречените хашки случаи. Еве сега сте на власт, зашто не ги отворите пак? Јас не сум моќ, ние сме мал политички мокни? Субјект. Вие мене ми зборувате кој јас сум вашето премиер. Издвојте го вашето мислење. Еве вечер, еве кажувам дека јас сум. Да видиме дали вие што ги направивале твоите другари со пиштол од 1 метар, дали треба да бидат во власт или во затвор. Отворам на водници. Дебатата отиде во друга насока, меѓутоа сега обврзана сум за одговорност на воените злосторници, воени злосторници опфатени со амнестијата и тие што ги ликвидираа на Никола Брзо. Исчезнатите македонци. Точно, точно. Точно. Значи, што мислите дека се сложувам со тоа? Пауза за реклами, пауза за реклами, така, пауза за реклами. Треба да има одговор. И за Груевски. Почитувани гледачи, продолжуваме со вториот дел од Самовистина. Наши вечерашни гости Филип Петровски и Стојанче Ангелов. Господин Ангелов, сега ќе почнам со вас во овој втор дел од емисијата. Зошто за? Зошто да се излезе на референдум и зошто да се гласа за? Како достоинство ние бевме запреки на преговорите, но преговорите продолжија бидејќи, како што реков, 27 години, сите македонски влади без исклучок, кои што се составени од безмалку сите македонски партии, кои што биле на македонската политичка сцена, некои од нив веќе не постојат, биле за тие преговори, односно преговарале. На крајот е склучен некаков договор, договорот е неправеден, нечесен кон Македонија и некои работи во него навистина не се добри, но во овој договор има неколку крупни работи за кои што Грција порано не беше спремна да направи отстапка. Тоа е македонец. Ние остануваме македонци. Семенува името на државата, но ние нема да бидеме северно македонци, како што зборуваат овие од бойкотирам. Ние остануваме македонци во Северна Македонија. Граѓани на Северна Македонија. Македонци. Граѓани на Северна Македонија. Македонци. Граѓани кроз... Македонци. Па не ли сме граѓани на Северна Македонија? Значи ние сме македонци, имаме и граѓани кои што не се македонци. Така ли? Албанците не се македонци. Ќе прифатат ли да бидат граѓани на Северна Прифакен. Македонија, ама македонци? Понатаму, македонскиот јазик, иако тој од поодамна е признат во Обединетите нации, сепак Грција го споруваше и... Да, тој си беше регистриран и си котираше и порано, така? Како што денес каже и поранешниот председател Бранко Црвенковски, сега и нема назад, значи било какво повлекување може да придонесе до несразмерна штета. Иако генерално гледано договорот и не е толку лош, кога го проучив, ако одеме од аспект дека мора да се склучи некаков договор. Ако мене лично ме прашувате, јас бев запреки на преговорите. Но ние сега имаме договор. И овој договор, ВМРО ДПМН и СДСМ, па и безмалку сите останати политички субјекти, цело време зборува дека било каков постигнат договор со Грција, мора да оди на референдум. Ние денес имаме договор
И впрочем, македонските граѓани, сите македонски граѓани, без разлика на верска, етничка или партиска припадност, имат можност на 30 септември да го кажат својот став за договорот, дали е добар или лош. Со за или ние, против, или ете и со... Со овој договор, најголемите придобивки за Македонија се што? Отварањето на вратите кон Европската унија и кон НАТО, нешто што повеќе слојно ќе се одрази позитивно врз нашата македонска држава. Првиот е делот на безбедноста, кога Македонија ќе биде на многу по-безбедна држава, особено внатре во меѓуетничките односи. Тоа е посебна тема за која што посебно би зборувал сега. Ке начнеме и таа Македонија, тема, така? Како што зборувам, не е загрозена воено нито од Грција, нито од Бугарија, нито од Србија, нито од Косово, нито од Албанија. Ние имаме внатрешен проблем и не постигнувањето на договор и стопирањето на процесот кон Европската унија и НАТО може да ги разбуди апетитите кај дел од албанските екстремисти, кои што се среќа со текот на времето се намалуваат, но сепак се овде, кои што може да искористат ваквата ситуација за распонтување на албанскиот екстремизам. Ама некој са може да ви рече зошто екстремизам, луѓето сакаат во Европска унија и во НАТО. Ако не се успее Македонија како држава, нели, утре другиден може би да се создадат тенденции. Знаеме кон што водат тенденции, албанците, никој не ги посакува. Албанците, мнозинството албанци и да пропадне референдумот и да немаше договор, ќе живее така во Македонија, немаше да барат поделба на Македонија, но има еден сегмент кој што радикален, кој што за среќа се намалува со текот на годините, ја за тоа зборувам повеќе од 10 години, кој што добро дојдена би била ваква шанса и може да ја злоупотребат за влошување на меѓуетничките односи до едно сериозно ниво, кој што може да предизвика не сакаме последици. Господине, еве Петровски, момент, така, ајде, ова е мој став, се, ова не е плашење, јас војував во 2001 година, господине. Ево плашењето на македонците. А што? Знаете ли колку македонци годишно служат воен рок? Па кој го укина служењето на воен рок? Кој па го укина? 11 години него воведе. Па кој го укина? Па кој 11 па еве вие што него воведете? Еве сега вие сте власт. Што него воведете? Јас сум служел воен рок и вие сте служел. Присилно служење на воен рок. Јас сум за доброволно. За да немаме држава? Тоа што ќе се да направи чека што сака да прави. Атрактивно служење на воениот рок, обуката да се направи атрактивна, примамлива за младите да е мерак дотидот во војска. Тоа од вашето искуство во Афганистан. Да, да. Америчката војска да имитираме. Дирак, не од Афганија, па, како и да е. Ето лове так. Пирати на брод. Супер. Но и... Македонија треба да има општо одбрана. Кој ќе брани Македонија? Македонците. Вие на вас да зборувате. Вие сте навикнати да бидете директор цело време. Ако дојде до нова војна... Не, сега кој... сте вие директор. Кој? Ја не само не ве вика директор, директор, ама сте вие главен таму. Да, вработа, да, нели решавате проблеми. Но, знаете што? Така, да не одиме на... Македонија треба да има кој да ја брани. Вие имате обврска тоа да го направи. Петровски, нека се доискаже, пак ќе одиме на влегуваше во... Не, мене не ми смета, ворете. Вака не ворете, нека влегува. Добро, зборувавте за безбедностниот аспект и ќе добиеме значителни економски придобивки, не би навлегувал во детали, тоа е видливо во сите држави кои што влегува во Европската унија и во НАТО, може би не такви какви што некои очекуваат, но факт е со тоа ќе се сложи господинот Петровски, дека Македонија ќе добие значителни економски придобивки, при тоа некои луѓе зборуваат дека не треба да се продава националната гордост за било какви материјални добра, но ние не ја продаваме националната гордост, ние остануваме горди македонци. И по промената на името, јас ќе останам горд македонец. И во мојот пасош ќе стои македонец. А од друга страна, најголемата опасност за нас македонците е сиромаштијата, која што придонесува за многу несклучени бракови на лица кои што се во доба кога треба да се ожените, односно омажени, за паднен на наталитетот. Знаете дека е ужасна состојбата со наталитетот. Младите се одлучуваат да имат поедно, по некои по две деца, ретко имаме три деца и покреве во таа сфера Груевски направи една добра работа, се обиде да стимулира, но резултатите, ефектите беа релативно слаби спрема кампањата. Понатаму и силувањето, кој што нормално ќе продолжи ако влеземе во НАТО. Сметате дека така со овој договор и ако влеземе во НАТО дека сите тие тенденции барем би се успориле, претпоставувам, така сметате. Земањето на бугарски пасоши, ние денес имаме 100.000 македонци кои што работат во странство како бугари од бугарски производ, бидејќи така потпишува да земат бугарски пасоши. Јас ги разбирам нив дека пасошите се билет кон Европската унија, бидејќи сите тие се иселени во државите членки на Европската унија или во Америка, во Австралија. Но во по поминувањето на референдумот, наместо да бидат бугари од бугарски производ, овие луѓе ќе работат во Европската унија како македонци од Северна Македонија. Тоа сепак е една од придобивките.
Господине Петровски, фалични се тезите. Добро. Фалични се тезите. Повелете, побите ги. Најсмешна е тезата дека младите ќе исклучуваат бракови кои ќе влеземе во НАТО. Но морам за нешто да се фатат, бидејќи апсолутно реалноста е поинаква. За жал, 30 септември, господине Петровски, значи која би била алтернативата ако не успее референдумот? Е, сега ќе ви кажам. Значи, за жал, се дојде до замена на тези дека пропадна државата ако не пропадне, ако не се усвои референдумот. И дека некои радикални структури албански ќе пледираат на македонската територија. Тоа нема да биде ни после 30 септември, ни нешто ново. Тоа е платформа на Албанската академија на науките од 1998 година и они по таа програма работат од тогаш, работеа во 2001, работат и сега, ќе работат и од утре. Еве ви еден пример за НАТО. Кипар е членка на НАТО, и Турција и Грција се членка на НАТО, меѓутоа Кипар е поделен. Да се прави замена на тези дека внатрешната безбедност ќе не е подобри НАТО, ја колку што знам, од моето скромно познавање на меѓународните организации, е дека е тоа организација која што штити од надворешни закани. Ние надворешна закана не би требало да има, бидејќи околу нас се, освен Србија и Косово, сите држави членки на НАТО, веројатно нема би да дивљаци да ни напрат инвазија, грците да дојат со тенкови у Скопје или бугарите да дојат у Скопје со тенкови или пак албанците. Така што тоа е една замена на тези за се прогора ова кое што им одговара на грците и кое што им одговара на оваа влада. Ја не знам дали оне во тие игранки. Они се дојдени на власт за да ја остварат оваа агенда. Заев е седнат на власт за да ја оствари оваа агенда. За албанците ви кажувам, нема ништо ново и тие нема да се откажат. Да не читам сега. Господин Петровски, агендата е так напишана. Напишани се териториите. Напишано е дека албански територии се и Медведја и Бујановац и Прешево, дека албанска територија имало до Ниш, дека дури до Штип во Македонија, дека Чемерија, дека Плав, Улцињ и Гусиње. Но велите самите 98 година, од тогаш 20 години ме поминато, може ли... Остварена е во меѓувреме. Така. Остварена. Звучи како теорија на заговор. Која е алтернативата? Заев бил донесен со ова намера. Па вие кажи, премиерот Зоран Заев јавно во кампањата зборуваше дека е за компромис со Грција. Тој тоа јавно го зборуваше. Вие го кажувате како компромис, тоа, компромис има Фоки Шеширџија. Вие зборувате. Имаше варијанти теорија на заговор, не го теорија на заговор. Па вие сте билели на Дарачиново да видите колка споменик има. Шнете ме сега. Вие го рушите ќоцето, а не одите таму едно знаме не смеете да симнете. Хасан Приштина не смеете да го погледнете. Лидер на опозицијата Зоран Заев јавно во своите настапи во кампањата кажуваше дека треба да се постигне решение со Грција. Значи, вие кажувате со дигање на бело знаме. Зборувам дека тоа беше негов официјален став, то не е ништо ново решението, тој го најавуваше. Впрочем тоа го најавуваше и ВМРО-ДПМН, каде што вие бевте дел од раководството. Ке бара решение. Ке бара пристојно решение. Двојна формула. Задржување у меѓународна употреба на Република Македонија. Не промена на устав. Не ерга омнес. Треба ли да ви учам колку можни варијанти има? Најлошиот можен комплет се доби сега. Најлошиот можен комплет ќе биде влада на Република Северна Македонија. Зато во сите Грција влада е обшто во одушевување. Ма не ме интересира Грција. Јас сум македонец, Македонија ме интересира. Во Македонија е неприфатливо за македонците. Зошто одредени етникуми се расположени? Затоа што утре ќе каже ние сме автохтони, вие го сменивте идентитетот, почнувате од нула и вие сте Словени дојдени од Закарпатите. Па тоа го кажува Артан Груби, вашиот коалиционен партнер. Вашиот до вчерашен. Сега е ваш. Дорамо до вчерашен ваш. Ама вчера не беше решено, сега вие го продавате името. Вие го продавате името. Господине Петровски. Ја нема што да престанам, ќе продолжам да зборам, ја сакате да ме прекинете. Вие дали живеете во оваа реалност? Не може. Сте го видели ли Хасан Приштина, Карши, Ќосето? Може да се постигне. Не може да се постигне. Може да се постигне. Ако мене ме прашувате, ние го кажавме на избори нашиот став, преки на преговорите со Грција, за жал гласачите тоа не го препознаа. И сега сте за, ке видиме не северни. Сме за, сега така, имаме господин Петровски, знаеме дека... Зашто вие не гласавте како Филип Петровски за достоинството, кога гласавте за ВМРО-ДПМН, кој што беа за преговори, еве ние бевме за прекин. Ако се па вие, добро, дали патриот... нешто не ме слушате, не сте приклучени добро. Ви кажувам, треба да се преговара, но треба да се најде подобро решение.
Не треба да се взимаат предавниците од хак го донесува Никола Димитров да го заврши ова. Зошто не е став... Дозволете сега да си ја завршам мислата. Зошто не е ставен министер за надворешни работи од сада сама? Утре ќе кажат, еве го ова од ВМРО беше порано, он го смени името. Заев ќе го тргнат, на Шекеринска ќе ослобода чист пат, после ова веле предавство сада само да се консолидира. Инаку таму е каша попара бетер него ВМРО да помане кај Мицковски. Или вие не ги гледате тие работи, бидејќи така ви чини. Ние сме последна партија. Па, за разлика од вас, јас бев за преки на преговорите, и денес сметам дека подобар договор од овој никој, значи не тврдам дека договорот е добар, но подобар договор од овој. Вие живеете у некој расчекан. Не, господине, со среќа нека ви. Гласачите на изборите кажат кој е во право. Гласачите ве гледат. Вие треба исто си го смените името и на партијата. Штом сте за договорот? Добро. И Љубе да му кажете. И на него да му. Обединети за Северна Македонија. Ќе се вратиш. Ќе се вратите вие таму и ќе го сменете. И така сте навикнати да ги Петровски, еве, ги слушнавме пораките на странските представници. Сакате да се... Го чекам цело време. Па вие не сте уплатени. Па знаете дека Черчил 904-та премина во либерали, па 24-та се врати во конзервативци. А, вие сте сега Черчил. Македонскиот Черчил. Не, нема спора, а знаете што? Ова ви го кажувам затоа што се неук, неупатен, да не ви кажувам други примери, нема да ви се познати имињата. Да не се служиме со навреди. Нема да ви се познати имињата. Не се навреди. Сакам да ви кажам дека политичкиот кросовар е нужен за да се задржи чистотата на идеологијата. Јас не сум теоретичар, господине Петровски, јас сум воин. Вие не сте ништо војувал и кој што пак ќе војува за Македонија. Вие сте воин за промена на уставното име. И треба да си ги скинете еполетите и да си седите дома. Тоа вие го мислите. Ќе го кажат граѓаните на 30 септември нивното мислење. Ќе ви го кажат. Ќе почекам. Околу 30 септември, затоа кажувам, господине Петровски, вие сте, значи, за бојкот на референдумот, што ако референдумот ако успее, која е алтернативата што вие после тоа би им ја понудиле на граѓаните? Ако успее збором референдумот. Нема алтернатива. После ќе одат на промена на уставот, видете, референдумот е покритие. Во самиот договор не е нужно стипулиран дека мора да се одржи референдум. Корумпираните политички елити, нивната, а и нашата... Тоа било наше, инсистирање од нашата страна, значи, да, за референдум. Нивната, а и нашата. Значи, никого не амнестирам. Корумпираните политички елити во Македонија го продаваат вековното наследство и сакаат да се сокријат позади народот. Затоа народот треба да бойкотира, да ги остави сами. Затоа што они мора да идат после тоа на промена на уставот во парламентот. И таму им требаат гласови од ВМРО да помене, кој што се зборува пак дека до... треба така да ги купат или да ги притиснат со кривички. Сметате пиери. Дека нема, сметате дека нема меѓу пратениците од ВМРО да помене некои што па, што би гласале викам, без да ги купат, не би сакала да ги вреѓам или да им импутираме нешто не, на чекайте, како, дело како, пратениците. Па вие имате фаличен парламент, имате пратеници под кривични пријави. Имате пратеници затворени во куќен притвор. Имате пратеници кои што им викаат... Ама знаеме зашто е за настанито 27 април во теке... Дали тој парламент има пуна сила да одлучува за еднината на 100 наредни генерации? Според мене нема. Треба да има оставка од парламентот, веднаш, да се избере нов состав... И да се оди на предвремени избори. Вие дури велите дека би било подобро да има предвремени избори. Они да се одат во кампања да си кажат, ако не изберете, ние ќе бидеме за Северна Македонија, ќе менјаме ова, ќе менјаме ова. Ако го добијат легитимитетот, тогаш може да пледираат да го менјаат името. Вака нема никој легитимитет. Парламентот посебно нема. А фазата кај што ќе се заврши, се затвори македонското прашање токму во македонскиот парламент, затоа што утре странците ќе кажат, не ви направивме ние, вие сами си направивте. Е, тоа за мене неприфатливо. Извинете, ама е неприфатливо. А, господин Петровски, како ги читате пораките на странците? Велат за ЕУ и за НАТО, меѓутоа знаете дека тој ЕУ и НАТО членството води преку договорот, прифаќање на договорот со Грција. Тоа е наша грешка. Тоа е наша грешка. Тоа е грешка на млитавите и корумпирани политички елити. Еве, вие велите, не сакате да. НАТО, колку што ве разбрав, не сакам погрешно да ве толкувам. Може, треба да преразгледаме, значи, да. Јас сум кажал... Но сакате ЕУ, но еве, кажуваат дека до ЕУ и НАТО се стига преку договор со Грција, може би не ваков, и утре другиен, пак мора некогаш договор да се направи. Денеска Јункер најави нов начин на одлучување во надворешната политика на Европска Унија, затоа што не може да се договорат за круцијални прашања. Зошто да брзаме ние? Може би ке може минус еден глас за година, две, три. Чекајте бе, луѓе, 500 години... Но еве, долги години беше оставано на времето, чекайте. Беше оставани предходни политички елити, велеа времето работи за Македонија, меѓутоа еве, видовме дека не работи. Филип, и по 27 години добиваме се полоши и полоши услови. Значи, она што е битно,
ние сме ја граделе својата посебност. И добро е да бидеме дел од меѓународни организации. И треба да бидеме. Дури може би од НАТО. Но треба да има прво голема, широка, општонародна расправија и утврдување на позициите. Евроатланските интеграции во Македонија ги водат албанците, не македонците. Зошто сметате така? Расправа, ете, не расправија. Благодарам. Само што се изразивте расправија, асоцирана кавна. Јас, да. Мислам на расправа, лапсус лингве на латински. Сватив да не вадиме во јаклија. Да не ве свадат значи, погрешно по не, нема, ме знаат мене сите граѓани и тие што ме почитуваат. Еве, каде се пропушти шансата за поширок национален консенсус? Еве, што мислите вие? Значи, чекайте, дозволете да завршам само печеницата. Значи, никој не вика не. Но не, со плашање од голема Албанија, ке се радикализирале. Не, немало младите бракови... А точно ли е тоа? Дозволете. Што? Дека ќе се радикализират одредени структури? Не, бе, господине Стојанче, они се радикализирани цело време. А дали... Цело време се радикални. Се согласувам со вас, токму тоа. Цело време се така радикални. Е. Дали и тоа ќе отвори простор да го прелијат радикализмот на други слоеви на албанците на во Македонија? На кои други слоеви? На други па албанци. Има ли албанец у Македонија, тоа сум го зборал тука со албанци соговорници, што не сонува за голема Албанија. Тука ми зборале дека, за Чемерија, е наредна. Не, ова е абсурдно тврдење дека сите албанци во Македонија сонува за голема Албанија. Да. Не се согласувам. Да, сите до еден. Има одредени сите структури, за разлика од вас, ја мислам дека таа е помала бројка. Немојте да глумите граѓанин, затоа што граѓанството е на штета на македонците. Тоа треба да биде постулат. Кога сите ќе се изјаснат како граѓани, но прво сме македонци. Кога ќе се изјаснат они како албанци од македонско потекло, дека се од држава Македонија, а после што сакаат нека бидат. Во пасошот ќе напишеме Македонијан. Со 600 диво град би џами. Од 2001 на. Не ги меши џамиите. А зошто не ги мешам? Прашувате па кога ќе бидат они македонци? Секогаш кога ќе го користат пасошот? Се градат за верба, за вера во Бога се градат или за одбележување на територија? За разлика од него сметам дека меѓуетничките односи одат по нагорна линија, дека бројот на албанци кои што живеат во сонот за голема Албанија се намалува. Се согласувам со него дека постојат такви радикални структури. Впрочем, тоа 10 години го зборувам, но за среќа и истражувања кои што се правени и мојата перцепција од следење на овие настани, настапи, медиумски мислам дека и кај нив радикализмот опаѓа. Влезот во Европското унија и во НАТО, скрос ќе го омекне тој радикализам, мислам дека тогаш ќе остане една минорна група. Добро, еве го имавме денеска косовскиот председател во Македонија, пораките се да се излезе и да се гласа на референдумот дека тоа ќе значи се мешаат работи на Македонија. Утре доаѓа и шефот на албанската дипломатија како и помошникот американски државен секретар. Пораките се за референдумот, господине Петровски, вие велите не, која е алтернативата? Дали Македонија може да обстои без членство во овие два клуба? Значи ви кажувам, треба да се одвојат правците по кои што се движиме. Не може да се доведува во заблуда со закана македонскиот народ. Дека ќе биде ова, ќе биде она, ќе биде вака, ќе биде онака. Три прашања посебни треба да се постават. И ќе се изјаснат граѓаните. Треба да се изјаснат слободно, без притисок во администрацијата, каде што им викаат ќе ве броиме дали ќе гласате, во спротивно ќе имате реперкусии на работата. Но еве велат дека тоа не е точно, тоа се однесувало на секој алудирате, на директорот од Демирхис, па така, од на основно училиште. Па не ли го гледавте? Па тоа било во јануар месец. Тоа изолиран случај, да, и тој изолиран веднаш случај, беше повика на раскид никого во полиција. Така е, се испоставило така. Ова влада изолиран, санкционира сите они кои што ќе вршат притисок врз гласачите, верувајте. Ние, меѓу другото, сме и под меѓународен мониторинг како држава, не само како власт. И тоа е доброто од нашето приближување кон евроатланските интеграции. Бидејќи, ако мониторинг сакаме да станеме членка... Кој мониторинг? На тие што сакат по секоја цена да се протне референдумот? А зашто вие толку мислите дека они сакат? Па затоа што сакат да затворат еден проблем. Проблем. Зошто? За нив е тоа проблем. Они не го разбира. Дали Македонија толку разбира значајна за не, нив? Не. Не. Ние збориме за конгломерат на територија. Освојување на шаховската табла. Судир на цивилизација. Линија на оган, како сакате, флоскови, од Лакери до Семјона Кантингдон. Еден ден кога Македонија ќе стане равноправна членка на Европската унија, може би за 5, 7, 10 години,
од историски аспект тоа не е ништо, ќе можеме непречено да одиме во егејскиот дел, односно во Северна Грција или во нивната област Македонија. Егејски дел, егејска Македонија или Северна Грција? Ќе смееме ли да ја викаме Северна Грција, ама таму живеат македонци? А значи ќе ја викате? Јас нема да ја викам Солун, ќе ја викам Солун. А вие ќе ја викате Тесалоники, па Заев го викате Тесалоники во Македонија. А да ве прашам уште нешто, и тоа е во договорот. Кога ќе станеме равноправен член на тој клуб од Европската унија и НАТО? Неколку години подоцна, ако некој од оние споредни работи кои што се произлезени од договорот не ги почитуваме онака како што е напишано во договорот, што ќе преземе Грција? Ќе отиде во Хаг да се жали? Не, има право на санкции, да интервенира директно кај нас. Вие не сте го читале договорот. Санкции. Да. И вие верувате? Може Грција да побара за 16 кракото сонце да се донесе закон навивачите на Вардар да се апсат. Вие не сте го читале договорот. Не, да не сме на државни, на државни институции да се Па тоа го потпиша за. Вие не верувате во тоа што го потпишал? Јас ве прашав нешто друго. Чекате, вие се залагате за на референдум да се подржи тој договор. Реков дека еден ден ќе влеземе во Европската унија. Јас зборувам за после 15 години. И што тогаш? За тоа зборувам. И вие мислите дека сите овие сегменти дека на електризираноста кој што постои денес ќе постои тогаш? Или ќе се растеретеме од проблемот, ќе ни изгледа малку поинако. Дали верувате дека овој проблем кој што постои денес ќе биде толку сензитивен после 10-15 години? Па ако е 27 години сензитивен и со вакви политички... Сензитивен е бидејќи не е решен. Тоа е како еден нарасипан за... И ова не е решение? На Ципрас владата ќе падне. Може да се случи да не биде ратифициран во Грција. Тоа што се вратиме на старите позиции... Како ќе се вратиме? Така. Како ќе се вратиме кога во договорот пишува дека е вечен и непроменлив? А вие верувате дека вечен и непроменлив? Не го ратификува договорот. Вие верувате дека меѓународната заедница ќе дозволи таму да падне договорот во Грција? Јас сега морам да најмам втората пауза за реклами. Значи, вие верувате дека ова све го води меѓународната заедница и дека сме ние само учесници? Може ли после да продолжиме дискусијата бидејќи морам втората пауза за реклами? Втора пауза за реклами. Почитувани гледачи, продолжуваме со третиот дел од ТВ Дуелот самовистина. Наши вечерашни гости Филип Петровски и Стојанче Ангелов. Некако пред рекламниот блок, вториот рекламен блок, некако спомнавме нели за можноста од национален консензус, иако ова прашање се провлекува 27 години од независноста, некако и иако сите политички чинители во Македонија се за ЕУ и за НАТО и сите знаја дека мора да се постигне некаков договор со Грција, сепак некако не се оформи поширок национален консензус или барем последниот период за колку толку да се застане унисоно за решавање на ова прашање. Каде е направен пропуст? Што мислите ве, господине Петровски, вие? Решението, односно одговорот е таму кај што застанавме предходно, дека овде кај имате политички структури кои што се корумпирани, под кривични закани, под истраги, тендераши и нивни и наши, кои што лесно се контролираат од надвор. И преку тој притисок полесно се решаваат работите. Знаете, многу му е полесно на еден Джес Бейли да се надам, ова нема да ми го иститкате, ми го титкаат секојаш кој ќе го спомнам, да го стисне Мицковски, кој што држи, не знам, голема структура, отколку да треба да стисне 20 луѓе. Значи, они намерно го направија и изборниот модел, и системот, каде што политичките елити се одвоија од мислењето на обичниот граѓанин. И затоа нема консензус. Народот е на една страна, корумпираните политички елити на друга страна. Решението ви кажав. Овој парламент да си оди, но и да не се тие, така, но да. И да не се тие корумпирани како што велите вие политички елити, да се знае дека мора да има договор со Грција за надминување на овој проблем. Да, нека си бараат договор, нека бараат стручни лица, патриоти кои што ќе имаат постулати и црвени линии. Нели грците имаат црвени линии? Кои се нашите црвени линии? Бело знаме. Ајде, дајте, мора да има договор и кидеме сега во НАТО и ЕУ. Нити НАТО, нити ЕУ ќе видиме. Ви кажувам дека ќе се смени и суштината на НАТО, и суштината на ЕУ додека ние да стигнеме до таму. ЕУ веќе и се добро, смени. Добро, НАТО е сосема известно ако успе Брексит, договорот. Е така. Имаме Брексит и имаме многу други... Столтенберг, нели рече дека еднината на НАТО е несигурна? Пред недела дена. Ја не велам ние да не одиме таму. Значи, не можете да ме сватите буквално. Не да се карикира ова. Ние треба да одиме. Но како ќе одиме? Со што ќе одиме? Ќе одиме со дигната глава или како првачење со наведната глава таму седнете во последен ред?
Нели еднакви треба да бидеме? Вие велите дека се нарушен македонскиот идентитет, да. Јазикот, друг да. Табор е завчера и представници од Македонската академија на науките и уметностите, меѓу кои и Владо Поповски, академикот што е член на Советот, го спомна и Стојанчево, Советот на град Скопје, вели Поповски дека би било илузија да се помисли дека може подобар договор некој да постигне со Крција. Може би за таа номенклатура. Може би за нив така е. Но не мислат сите така. Кој издвојува моето мислење. Мислам дека мораше и требаше да има подобар договор. Да не се преговара тајно. Господин Петровски, еве, зошто? Сметате дека... А може ли да има двојна формула? Нека не викаат грците како сакаат. Ние да си останеме Република Македонија. Но веќе тоа знаете дека не е можно. 27 години да... од страна на Грција беше убивана војната формула. 27 години, 140 држави. Најголемата придобивка. Во меѓувреме 140 држави не призна под Република Македонија уставното. Но тоа не ни помогна да влеземе во НАТО и во Европска. Па што? Најголемата придобивка со овој договор е тоа што Грција за прв пат признава постоење на македонци во нашата држава, во Република Македонија. Без право да го користиме терминот придавката македонци. Апсолутно не е точно. Вие не сте го читале македонци. Договорот. Ама ти си мислиш сам за себе дома. Они ти викаат, немаш право да го користиш тоа. Со договорот извојувавме победа. И во договорот на вистина стои дали така. Дека ќе можеме само северно македонци. Македонци. Да. Па ти можеш да си останеш што сакаш сам во себе. Но надвор нема да останеме македонци. Ако... Кога ќе одиме надвор со нашиот пасош, што ќе бидеме? Северна Македонија. Република Северна Македонија. А што ќе бидеме ние? Македонци од Северна Македонија. Ние ќе бидеме македонци од Северна Македонија. Тоа е неголемата придобивка и еден минимум кој што сметам дека е добар и избоксуван од Грција. Вие уште малку ќе ме убедите дека е договор добар. Македонци. Ако продолжите да ме убедувате. Од Северна Македонија. Ама прво треба го прочитате договорот. Таму не стои така. Како стои таму? Па ви кажав. Немаме право на придавката македонци Петровски, и македонски. Во договорот стои дека државјанството е македонско, а официален јазик е македонски јазик. Значи македонско а македонскиот државјанство јазик е усвоен во Атина во 1977 година Знаеме тоа. И тоа е признаен и претходно е признаен во Обединетите нации. Па тоа ли го не чекате? Чекате, сега треба тоа да го преговарам повторно од 77 година што е. Не треба да се преговара, апсолутно веројатно затоа и грците се свесни докаде можат да одат, што знаете. И вие со на признавање од 137 држави нели на нашето уставно име да. И тоа беше еден од аргументите на нивните власти во одбраната да. Нели на договорот дека го губат, темпото, дека го губат името, да. Дека нашите власти кога одат во Брисел секој ни се обраќа како на македонци од Република Македонија. Без разлика што како став на организацијата јавно ни се обраќаат како фирм, но во меѓународната комуникација индиректно, билатерално ни се обраќаат како Република Македонија. И се тоа е само за билатерално. Меѓутоа, кога ќе стане дел и тие земји што се дел од овие големи меѓународни два клуба, пак ќе се водат од политиката на тие клубови. Не да треба да им пратиме писмо, до сега се шегувавме, овие 27 години бришете ги, сега не, не имаме... Никој да се може шегуваме? Ли ми дадете друг пример? Во светот каде што е зошто грчката опозиција и овој договор на ваков начин е примена, ту друга држава. Не, постои, па не постои. Да, нашиот па зашто со нас, зошто со нас да се прават сите експерименти па, на планета? Еве, и со рамковен години, договор, еве, и со уставот, зошто, и со недозволување на попис. Сите го поставува тоа. Зошто? Заради корумпираните политички сите елити. Сите треба дома да си одат. Што и ти па не биле и на почетокот на 90-те. Ако се докаже дека сум корумпиран и јас, но тоа важи и за вас. Вие сте корумпирани, туку бевте дел од политичките елити. Сите механизми ви се при рака. Мислите дека сум корумпиран? Треба да докажете. Не мислам дека вие сте корумпиран. И за вас треба да се провери. Политичката корумпирана елита за која што вие зборувате. Да. Вие бевте дел од раководството? Не бев дел од раководството. Вие сте во заблуда. Вие не сте доволно упатен. Така. Гледате, вие сте просурфара на Google 3-4 минути, 5 минути, кој божем се спремате за емисија. Не, вие сте ми обсесија, јас секој ден читам за вас. Гледате. Овде стојат. Јас сум објавил на Груевски 250 колумни во Утрински. Тие треба да ги прочитате, за нив ќе треба да одите во библиотека. Затоа што ги нема онлайн. Ги укина и сајтовите, ги укина и весниците. И така, елита и оваа елита. Затоа велам корумпирани, па мора да барате во библиотека. Господине Петровски, значи, до вчера бевте дел од ВМРО ДПМНЕ. Јас сум и денеска дел од ВМРО ДПМНЕ, да не ви ја вадам книжката.
Над 25 години сум дел од ВМРО и тоа ми е гордост. Но ВМРО меѓу време го искорумпира. Го корумпираат на конгреси. И додека бевте председател на Демократска десница и тогаш бевте дел од ВМРО. Да. Значи бевте член на две партии во Исус. Зошто да не? Да не е забрането. Јас би сакал да се надоврзам. Пите малку. Не. На вас не ви се јасни многу работи. Господи, тоа беше легитимна борба во десницата. И јас сум ги кажал моите ставови. Ако ви интересира... Јас знам дека легитимно е да има фракција, формирање на друга партија, вие сте конкурент. Не, во ВМРО ДПМН ни фракција не е легитимно, затоа што не е демократска партијата. Фракционерството никој не го дозволува во Македонија, знаете, тоа нито една партија, значи не е легализирана. Затоа имате султани во партиите, кои што не може да имаат фракција и не може никако да го предизвикате, и истиот може да се договори со Столтенберг, да го смени името и да не се грижи, затоа што судот го штити, под контрола на власта. Господине Петровски, еве околу борбата. Да, имаше држава. Ќе се провереше кои делегати биле во Валандово. Еве сега пак за конгресот. Зошто еве и вие не се кандидиравте на конгресот, како се повлековте? Еве сега некако одбирате да бојкотирате, значи ќе испадне дека Филип Петровски е бегал борба. Не, извинете. Корумпирани делегати, корумпирана политичка елита, па цело време тоа ви го зборам. Вие наведувате цела партија, конгресот е составен, тоа е најбројно тело. Немојте, 100 души делегати има од кабинетот на Груевски. Немојте кога не ги знаете имињата да импровизирате. Значи малку подобро ги знам работите во нашата политичка партија. За некој ќе рече дека ова ви е партија. Според вас 250 колуни. Според вас ВМРО ДПМН е гнила партија, бидејќи конгресот е не само конгресот. Комплетно тие 12 години што ги зборите на Груевски се процес на корумпирање и на создавање на клиентелизам. На избор по негативна селекција. Па видете ги гревовите што стојат позади Мисковски вчера. Со наведнати глави. Тоа ли е? Тоа е мој став. Значи, тоа ли е идмината на Македонија? Еве, вас ке ве смениме, тие ли ке дојдат? Јас го кажувам мој став. Никој не мора да биде позади мене. Меѓутоа, имам став. Го имав и тогаш и се борев. Што не ви е јасно? Се ми јас. Па Петровски одбира тактика на бегство, на несоочување со борба, како за референдумот, така кога гласа целото членство на ВМРО ДПМН како ХДЗ, кога има реформа на статутот, јас ќе победам на конгрес. Тоа го кажа тогаш не можете да победите единствена алтернатива да понудите на граѓаните што во НАТО да влеземе, со Северна Македонија, да формирате нов политички. Не, не ја напуштам ВМРО ДПМН. Моја партија е таа. Нема да можете да имате поголемо доволно влијање. Ми е. Знаете што? Мене ми е доволно да можам да го кажам мојот став. Цената на интелектуалецот е тоа да има свој став. За разлика од папагалство, добар е договорот, така кажа Заев. Добро. Е, тоа е разликата. Господин Ангелов, ако не успее референдумот, би ја напуштиле коалицијата сега со СДСМ? Зошто би ја напуштил коалицијата доколку не успее референдумот? Па кој тоа е една од темите околу која вие сте се согласиле или сте влекле како дел од коалицијата? Почива врз една поширока платформа и добро е тоа што во оваа коалиција ние имаме право на различни мислења. Тоа е една од подобрите работи. Ја многу често во моите јавни настапи кажувам поинакви ставови за одредени прашања од ставовите на СДСМ, кој што е трастично помокна партија во споредба со достоинство, неспоредливо помокна. И досега не сум имал непријатности заради моите јавно кажани по различни ставови. И сметам дека во нашата коалиција влада една солидна демократија за македонски услови. Но на вашето предходно прашање на кое што господинот Петровски одговори околу консензусот, не ми дозволите. Националниот консензус, зашто се пропушти шансата? Така ја да се... би погледнал еден друг аспект. Односите меѓу македонците внатре во државата континуирано се влошуваат, тоа 91-ва наваму. Во последните десетина година дојде, особено последните години, до драстично влошување. Ние сега имаме групи кои што се закрвени помеѓу себе. Македонци. Во овој момент најголем непријател на македонецот му е македонец. Евидентна е поделбата абсолютно. Сега со референдумот се заострува уште повеќе тоа непријателство внатре меѓу македонците и преминува, па и отпорано беше во омрза. Јас кога зборувам, едно ние да размениме ставови, па да има и револт во нашиот начин на комуникација, но јас, Филип, не го мразам. Ја не чувствувам омраза кон ниеден македонски граѓани. Растеретен сум од омраза. Ама вие, господин Ангелов, има луѓе што чувствуваат омраза. Се борам за право на различно мислење. Не, после кој ќе ги читам коментарите, бидејќи обично они кои што напаѓат се помотивирани да пишуваат, се полни со омраза. Јас сум се борел за држава, направил нешто. Извини, албанците те бранат. Цело време гледам коментарите. Тоа е виден напредок, ама и македонците ме бранат. Херој си.
Така? Да. Ова ти е една од оние твоите... Твитерски финти, нели? Твитерски финти. Само ти не ги реги. Не треба да се мразаме. Мене ме загрижува омразата. Референдумот ќе биде и ќе помине. Може да биде успешен, може да пропадне. Јас лично знам дека ќе биде успешен од овие информации од јавноста. Столтенберг да не ви каже. Не, после ставот на Мерел ДПМНЕ, вчерашниот синоќешен став на господинот Мицковски, јас сум убеден дека референдумот ќе помине, што не значи дека не грешно. Зошто сметате дека еве охрабрувачки делувал тој став на Мицковски? Еве, јас да ви кажам, Мицковски остави луѓето да одлучат сами. Сами, да. Но индиректно тој до вчера зборуваше дека било какво решение треба да оде на референдум. Вели, знаете што значат овие мои зборови, сега да не го карикирам, мислам, не го ќе видиме, ќе покаже времето. ВМРО ДПМНЕ е моќна партија без разлика на сите критики кои што се упатени од фракционерите. И денот на изборите ќе покаже дали има организирано одење на гласови. Јас мислам дека сепак членството на ВМРО ДПМНЕ ќе ги послуша партиските директиви и дека референдумот ќе успее. Но и да не успее, не треба да ја шириме омразата помеѓу нас. Зошто да се мразиме? Мене тоа не ми е јасно. Јас ако имам различно мислење од Филип, зошто треба неговите подржувачи, бидејќи гледам дека тој не ме мрази вака, со поглед со топлина ме гледа, зошто би ме мразеле они негови подржувачи, кои што во овој момент пишат. Много добро те знам, нема зошто те мразам. Омразата е насочена кон примерот Зоран Заев. Ти се чудам. Што направи еден многу храбар потек. А не храбар потек. Предавството е за тебе храбар потек. За мене ово е храбар потек од негова страна. Не бе, бидејќи во ваква... Ова е национално самоубиство. Однапред се знаеше дека ќе има страшна реакција помеѓу граѓаните. Ја никогаш не би се осудил на такво нешто. После договорот сметате значи, дека очекуваме... Однапред се знаеш, па, секако сите очекувавме дека ќе има силни турбуленции. Но омразата, зошто омраза, колнење, па се кажуваат за демохристијани, големи верници, ВМРО. Зборам за дел, не за сите, кои што колнат деца, колнат неродени деца, колнат до трето колено, нека намалат малко доживување. Сега, ние ако... Па не ли ве загрижува тоа? Грешам, нешто, не ли ве загрижува тоа? Малко се, малко се. Не се малко. Малко грешка сте. Еве ќе покаже референдумот. Помотивирани се да пишуваат сум го искусно на референдумот. На улица ми приоѓат постојано луѓе кои што викат не е добро, но за жал ова е единствен начин државата да исплива од ситуацијата во која што се наоѓа. Нити ќе исплива, нити е добро решението. Тоа е... Нити се малку тие што ве мразат. Решението не е добро. И тоа што ве мразат, не се криви они, криви сте вие. Затоа што не знаете така, како да значи, се однесувате. Вие ја оправдувате омразата. Не, не ја оправдувам омразата. Јас мислам дека мотиви. Не треба да има омраза. Сте слушнали ли вие албанците да го напаѓат Тала Џафери? Они се поделени во табори. Зошто албанците никогаш не го напаѓат Тала Џафери или другите команданти од УЧК? Много ясно. Карактеристика на нас македонците очи да вадеме. Много ясно, они прават паралелна држава овдека, што вие не сакате да ја господине видите. Петровски, оној Грчев, ќе ви одговорам. Дали албанците го плукат и го напаѓат Тала Џафери? Нема како зошто. Што мал број македонци, нема но сепак тоа го прават. Нема зошто да го плюкаат, затоа што со албанско знаме ако седи во македонски парламент. Се они су пиштули, се убиват, ти зборуваш, нема зошто да... Мафијата да се убива, а они се водачи на мафијата. Погрешно тврдење и албанците се поделени во некои политички табори. Аве молам, оваа книга му стои во парламентот на... Нема. Така. Не. Он внесе албанско знаме во македонскиот парламент на председателот на собранието. Значи... Дозволете се. Одма после тоа, вие малку треба него да го пратите. Сите од УЧК команданти беа да се сликаат таму во тој кабинет со албанско знаме. Зашто да го мразат? Значи, прави нова што... држава во Среден Македонија. Косовскиот вилает, кој што има исто упишан со седиште во Скопје, во јужните косовски покрајини, они го освојуваат. Тоа, знаете колку ќе ве сакаат македонците, вие да дојдете да кажете дека ќе го ослободите Лерин или не да е Боже Солун, па ќе ве носат на раце. Тие од таму. Нема но, зашто да ве мразат. Доправање, господине Петровски, има многу. За тоа сте во заблуда. Вас не може да ве сакат и омраза има затоа што тоа што го имаме го распродавате. Сте го ставиле топтан на барабан. Што очекувате да ве фалат? Господине Петровски, мнозинството македонци, јас би рекол повише од 90%. Мене се ме почитуваат. Зборувам за мене конкретно и имам позитивни искуства. Зборувам за една мала група кои што се помотивирани да пишуваат, од кој што еден дел не се баш писмени, бидејќи нивните коментари се и недобро напишани. Да, не се моите лажни профили. Не, вие сте писмен човек. Со еден збор, омразата, треба сите заедно да работиме. Ајде да се конфронтираме. Ајде да кажеме различни ставови.
Но ја кажував различен став. Викав, дајте да ги прекинеме преговорите за Грција. А македонците гласаа за ВМРО ДПМН, иако може Антонио Милошевски да го слушнат како преговара за промена на светото македонско име. И сега, во еден момент преговорите завршуват. Јас сум свесен за суровата реалност. Не сум согласен, но тоа е реалност. Треба да се изјаснам за тој договор. И сметам дека овој договор е максимум што можеше Македонија да избоксува. Тоа е моје мислење. Ја ви благодарам. Ве прашувам... Што сте многу дециден. Вие 10 пати го пофаливте договорот. Мислам дека пред македонската јавност доволно јасно се оцртаа разликите во ставовите. Нема потреба да омраза. Ако некој ве мрази, го повикувам да не ве мрази. Ако е возможно, се сомневам. Чеда Божи, послушајте го господино Филип Петровски. Убаво е што се изцртаа различитите ставови. Баш ка што ве знаат дека колегите ви гинеат таму за Македонија. Не ми гинеа колегите, зошто погина, мене ме убија. Зошто погина? Мртвите станат. А зошто погина? За Северна за Македонија? За Македонија. За Северна Македонија? Северна што? Македонија. Македонија. Да, Македонија. Северна, ама Македонија. Од кога почнува? Северна, од сега ли? Но Македонија. А историјата од каде? Со Македонија. А во Турско ние бевме, каква Македонија бевме во Турско, господине Петровски, 550 години ние имавме држава Македонија, по останав Македонија. Ајде да не, да не отидовме многу по час по историја, како не ова. А господине Петровски, тука е разменно на СХС, како останавме македонци? Бугарите не сметат за бугари, србите за срби со говор на мана. Така. Грците не признаваат. Бугарите не ја признават, па, не бугарите, дел од бугарите не ја признават. А ние останавме македонци. Знаете ли како? Па пак ќе останеме македонци, воля, господине. Па ќе останеме и сега. Ќе се роди така отпор. А, и нема да бидеме северно македонци. Дека ние сме останали сега како Божја воља. Да. Значи, валјда сега Бог Божия не се откажал воля од нас. Не се откажал. Значи, Бог од некој од нас. Ќе не штити. Но од оние што се поверуваат во него, од нив ќе се откажа. Така ќе видиме граѓаните како ќе гласаат на 30 септември. Господин Петровски, јас пак би се навратила на состојбите во ВМРО ДПМН. Не, ако и малку историја, час по историја, да. Не нема да проблем, значи само вистина знаете дека од сам почеток остава простор на луѓето да се искажуваат, меѓутоа секогаш ќе бидеме против ако се користат лични навреди или не знам, непотврдени некои вистини кон некои луѓе. Како нарачува да прилика прегледа емисијата. Ќе си видите емисијата па понатаму. Петровски, еве повторно за состојбата во ВМРО ДПМН, да. Еве за ваква состојба каква што е, дали се чувствувате лично виновен? За состојбата во ВМРО? Да. Не. За состојбата во ВМРО е најмногу виновен Груевски, затоа што дозволи местењето на Мицковски да биде по моделот на неговото местење од Охрид во 2003 година. Партијата не смогна сили да се демократизира, да се отвори и да му даде простор на членството да го каже своето мислење. Партијата нема простор на различно мислење. Мене дури и тие што се околу Мицковски нели ме прогласува дека не сум член и така натаму да не е вадам кришката. Значи, да. Како може да заврши членството? На мандат ли е членството? Или обидот да се прогласат за пост транзициони политичари, оние што ги собра, што шутираа топка, што буквално немаат никаков талент за политика, кои што се корумпирани и кои што го отуѓуваат све повеќе членството, да биде вината моја. Не, не може да биде моја вината затоа што ја го констатирам тоа. Некој друг го прави. Е сега, дозволете, но не се конформирам да молчам. Немам зашто да молчам. Ништо не очекувам. Но имам свој став. А партијата е во најсериозна опасност од своето формирање во 1990. Затоа и не прашам, бидејќи некој вели, Филип Петровски оди во базата, па малку ги подкрева, ги подрива, да речеме, позициите на обратно, базата ме бара и со нив разговарам и ми вела дека имаат исти став како мене. Но немаат каде да го изразат. Затоа што клиентализмот е веќе после 12, 13, 15 години закоравен. Вие имате таму во Белата палата луѓе кои што чекаат да бидат директори. Еве сега ќе дошло ВМРО на власт. Затоа мора да ја слушаме Меркел, треба да го слушаме Столтенберг, да не се караме со странците, ќе сме били во изолација. Готово сега доаѓа ВМРО на власт. Тоа е приказната што се врти таму меѓу еден круг од 1000-2000 луѓе. А ВМРО во меѓувреме тоне. И сега јас сум виновен заради тоа што го констатирам, што не молчам. Да. Не. А господине Ангелов, еве уште неполни 2-3 минутки имаме до крај. Очекувате ли да биде задоволен цензусот на предстојниот референдум и
на каква излезност типувате, на колкава практично? Очекувам со оглед на... И дали се плашите от таборот бойкотирам? Дали ви... Не, не треба ние да се плашим и ти имат легитимно право да повикуват на бойкот, бидејќи во 2004 година имавме исти таков случай. Но сметам дека бойкотот не е добар за Македонија, добро е да се излезе на референдум и да се преброиме. Бидејќи референдумот е највисок степен на граѓанско изяснување, кога секој ден граѓани на Македонија може да излези да го каже својот став. И верујте дека граѓаните, од она моја секојдневна комуникација со луѓе, многумина се за договорот, свесни се дека договорот не е фер и дека не е идеален, но за жал тоа е сурова реалност, но јавно никако не ги кажуваат своите ставови. Вака гледам и некои јавни личности молчат, скриени се, па, се зацкриват. Добро, тоа е лично право на секој, не може да се излезе на референдумот и цензусот ќе биде исполнет, но и да не биде исполнет, Македонија нема да пропадне и да не заборавиме една девиза дека нема вечни непријателства, има само вечни интереси. 550 години Отоманската империја парче направи во Македонија. Не знам колку број на македонци се убиени, набиени на коло, отсечени глави, задушени во станија, силувани и така натака. Денес во Турција имаме големи пријатели. Турција е пријател на Македонија. Па и некои лоши искуства со Србија, додека бевме дел од Кралството на СФС, сметам дека во периодот на Југославија односите со Србија беа коректни. Така, на крај се завршува со договори, значи, мора да се живе. Тоа е суровата реалност, која што ние мораме како одговорни луѓе да ја прифатиме, бидејќи сметам дека во спротивно, штетните последици ќе бидат несразмерно поголеми од позиција доколку референдумот не помине. Господин Петровски, имате уште нешто на крај да додадете или тоа е тоа? Бойкот на референдумот, три прашања во едно се, ниедно не е логично. Референдумот е незаконски. Уставниот суд е брука што него поништува. Треба се постави законски референдумот, треба се одвојат прашањата и треба на вистина да се види реално волјата на граѓаните на Република Македонија, но и на македонците. Во овој случај ќе се доведеме да одлучуваат за нас малцинствата. Имаат мотивација зошто? Мислам дека доволно сум образложил во претходните емисии, може да ги најдат на YouTube, се гледаат, достапни се, и затоа мислам дека мораме по секоја цена да гурнеме референдумот и после да расчистиме со корумпираните тоа политички е вашата позиција? Елити. Еве вечерва не успеавме некој поширок национален консензус да изградиме, тоа, но како и да е, ширење на омраза, повикувате на смиреност, да не се шири омраз. Се е легитимно, ви благодарам. Со бело знаме и мирни на колење. Ви благодарам што бевте дел од ова само вистина. Се надевам и на ваше учество во војнина. Вистински војн не мрази. Тој може да убие без некој да мрази. Во војната ја никого не мразив. Иако се борев и пукав во луѓе. Добро, тука е крајот на емисијата. Ви благодарам уште еднаш, да, уште сме во емисија. И јас послушам, мислам дека нешто. Добро, ви благодарам. Ако е ви нешто научивме, ви благодарам уште еднаш, почитувани и довидување.